Ајде сите тргнуваме! Ајде сите тргнуваме! Николче и Дијана, ранец на грб, Јана и Софија со насмевка во трк, пасошите врака, светот е наш, секој нов град е како најубав марш. Шетаме, патуваме, нови места гледаме, Јана, Софија, мама и тато, никад не се предаваме. Планини високи, до плажи со песок, нашата дружба има посебен блесок. Ајде сите тргнуваме. Авантурата продолжува. И добредојдовте у стариот Дубаи. Овде е направен како изгледал стариот Дубаи, но голем дел од ова е вештачки правен отпостак. Когички е со кал и со све останато, али дефинитивно е направено тој истиот стил како што некогаш бил. Многу тесни улички вака на прво што гледам, доста продавнички. Идеме до Starbucks, кој е како најфотографирано место што сите се сликат, што примети. И шетаме малце на низ градов, низ уличкиве, и потоа идеме со барка од другата страна у Spice маркетот. И ако имаме време, ќе одиме и на Gold маркет. Али сега идеме само на Spice маркет од овде чим завршиме. Ајде да видиме што се има. Интересно, класика, продавачи на сите страни. Ајде бујрум. Јако, јако. Ја позитивната, може и нас. Јана, ќе те однесат одека и. Традицијата и живот. И иначе ќе вика мадам, ајде. Free to look, вика, мадам. Еве како изгледа позади мене. Одлично. Интересно. И мислам дека го најдовме. Еве сме моментално пред Старбаксот, кој е уникатен по својот изглед и како е направен. Стара зграда. Еве ова. Ево како е позади. Доста фотогенично место. А од таа страна има преубава тераса. Ене онам терасата. Предобро. Идеме се напиеме некој Starbucks. Еве со керката Јана. Во Starbucks ја носиме. Во са не си била во Starbucks? Или си била? Сум бил. Си била. Ама Дубаи во Starbucks не си била. Уживате? Лайк. Многу добро. Добро. Starbucks не душа. Продолжува прошетката низ градот. Убаво направено. Све скоцкано. Све направено во стар стил. Ете, таму. Овде право. Овака има тесни улички. Интересно. Ајде сега да видиме, идеме на малце да прошетаме и после тоа идеме на
барка од таа страна, да го видиме и тоа искушение какво. Идеме прелаз на реката од една на друга страна. Ни беше малце страф со таа другата се возиме, заради децава, така да одлучиме малце побезбедна варијанта. Така да ќе уживаме, ќе се разминуваме, одблиску ќе ги видите како изгледаат другите, али мислам дека му е доста подобро. Софи, мафни, Софи! Мафни! Еве ги како се изгледаат другите. Позадина може ги видите. Еве ги. Излегуваме моментално од брод. И еве не, влегуваме у Spice делот на стариот град, односно пазарот на стариот град, кај што е почетокот со зачини, па ќе видиме што све ќе најдеме. Welcome. This is sunflowers. Looks like a saffron, but this is sunflowers. And this one, this is dry lemons. They make it dry. This is used for chicken, for soup. This is stonia. It's good for bones, for pain. Is it the same like this one? It's this one, right? Yes. This is like date. This is the dates. How much is one bag? This one bag 30 now. This one bag 45. Ова е добро. Тато! It will be jasmine, you know jasmine. Jasmine, yes. This will be jasmine. I think I bought something to jasmine. This I'm is not more sure. more personal. This is the delicious ones, special in Arabic. Smell. How much is that one? This also we sell by 1 gram normal. This is like a nargile. This is like jasmine, like fruit, you know. Yeah, but in nargile that smell. You like it? We give you 1 gram, 1 gram. Then it will like 50 grams will be also discount. And this is hibiscus. Hibiscus was very good for stomach. This is turmeric tea. This is good for the dry skin. This is good for the hydrate. The first one. Тој првиот е добар. Интересен. Каш. Yes.
How you sell this? You want it back? Grams? Yeah. No, just a bag, just for home. This okay? Not for present. Hello? So you want plastic bag? Yes, how much? This is back in the corner. We have seal machine that can seal for you. Okay. This by gram, 1 gram, 2 gram. Имаме со стар град. Онде позади ке што направим туристичкото место, тоа е добро. Тоа е дефинитивно предобро место да се вреди, да се види. Има доста работи и за купување и за снување и туристичка направа. Овде овој дел кај што име чаршијава и пазаров. Многу се агресивни и продавачи и некако дури некомотни тие што толку се агресивни. И многу ценкање, значи почињаш од една цена, прва на цена ти е дупло тоа што реално ќе оплатиш напред. Така да ако прифатиш на прва цена, тоа е тоа. Си дам многу повеќе пари. Не знам, некако дали вреди ако имате време де, а ако немате време и ограничено е времето овдека, може би го скокнал. Не е нешто предобро. Али кога си има време да се посети, дефинитивно е место кое што вреди да се види и вреди да се посети. Идеме на наредно место.